gradonačelnik. Nderuar koleg kryetar zotëri Lutfjazi. Поштувани представници на Европската унија во Република Македонија, поштувана председателке на Совет, поштувани членови на Советот, Të nderuar përfaqësues të Unionit Evropian, të nderuar kryetare e Këshillit të Komunës, përfaqësues të institucioneve publike, представници на локалните институции, на локално и централно ниво, поштувани производители, земјоделци, представници на малото стопанство. përfaqësues të ndërmarrjeve publike të pushtetit qendror dhe lokal, përfaqësues të Ministrisë të Pushtetit për Qeverisjen Lokale, përfaqësues të bizneseve të vogla. Ја користам оваа прилика најпрво да се заблагодарам на нашите донатори, бидејќи овој проект беше реализиран со средства од Европската унија на граѓаните на Европската унија. E shfrytëzoj rastin të falenderoj përfaqësuesit e Unionit Evropian për këtë donacion, pasi që ky projekt u realizua me ndihmën e tyre financiare. Воедно и на представниците на Министерството за локална самоуправа, кои што денеска не се тука со нас. Gjithsesi dhe përfaqësuesve të Ministrisë së Pushtetit për Qeverisjen Lokale, të cilët sot nuk janë prezent me neve këtu, И на владата на Република Северна Македонија. dhe Qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut. Беа потрошени вкупно во двете општини, партнерската општина Гмилани и општина Куманово, 324.000 евра и благодарност првично и до партнерот, што земавме заедничко учество и реализиравме еден ваков успешен проект. Kanë qenë të harxuara 324.000 euro fondet të donacion nga Unioni Evropian dhe ky projekt ka qenë i suksesshëm. Целосни комплименти и признанија до двата работни тима од двете страни и проект менаџерите и воедно благодарност голема до јавните служби, кои што успеа при самите јавни набавки да направат големи заштеди, да спроведат квалитетни понуди и со самите заштеди искористиме дополнителни средства за да реализираме дополнителни делови од проектот. Komplimentet të veçanta për të dyja ekipet punuese nga dy komunat dhe falënderimi i veçantë edhe nga të punësuarit në për institucionet të ndërmarrjeve publike në vend. На овој начин постигнаме дополнителен ефект за да ги подобриме условите во кои што првенствено работат трговците, произведувачите на зелениот пазар, а воедно и да ги подобриме условите на крајните клиенти, а тоа се граѓаните на двете општини.